Јужна Кореја денеска соопшти дека е подготвена за нови воени вежби со Соединетите држави и оти ги ставила во состојба на готовност балистичките одбранбени ракети како одговор на вчерашниот шести најсилен досега нуклеарен тест на Северна Кореја. Според Сеул има индиции дека Северна Кореја планира нови тестирања на балистички проектили. Советот за безбедност на Обединетите нации ќе расправа за нови санкции против Северна Кореја, а американскиот председател Доналд Трамп побара консултации за сите можни воени опции како одговор на оваа провокација. Северна Кореја соопшти дека тестирала хидрогенска бомба од долг дострел, што предизвика предупредување од САД за масовен воен одговор. «Ние не бараме тотално уништување на Северна Кореја, но имаме повеќе опции», изјави американскиот секретар за одбрана Джим Матис по средбата со председателот Трамп и Тимот за национална безбедност. Any threat to the United States or its territories including Guam or our allies will be met with a massive military response, a response both effective and overwhelming. Но и покрај остриот речник, првичните меѓународни реакции се очекува да бидат заострени економски санкции против Пјонгјанг. Премиерите на Јужна Кореја и на Јапонија се согласиле денеска на заострување на санкциите против Северна Кореја и со тоа да ја принудат на диалог. По вчерашниот тест, меѓународните сеизмички агенции регистрираа земјотрес во близина на местото на тестирањето. Кинеското министерство за надворешни работи повтори дека е против севернокорејските нуклеарни проби и оти се потребни преговори за решавање на проблемите на корејскиот полуостров. Австралија пак побара од Кина да изврши посилен притисок врз Пјонгјанг. Русија смета дека единствено решение за кризата на корејскиот полуостров е дипломатијата и оти секоја воена акција може да предизвика голема експлозија.